Се смирува состојбата на бензинските пумпи во регионот по метежот што настана во измјатите два дена, кога за точење гориво во возилата се чекаше во редица. Дел од граѓаните, освен во своите возила, нафта и бензин точеа во канти и туби, обидувајќи се да направат некаква домашна резерва. Од регулаторната комисија за енергетика информираа дека нафта и нафтени деривати во државата има во доволни количини, поради што нема место за загриженост. Собствениците на возила наседнале на спекулации по социјалните мрежи дека КЕС нема гориво. Во ниту еден момент не било доведено во прашање снабдувањето со нафтени деривати во државата. Значи, апсолутно се обезбедени количините на нафтени деривати и трговците непречено си ги обезбедуваат. Ние издаваме лиценца за трговија со нафта и нафтени деривати на големо и таму каде што ќе добиеме информација од Државниот пазарен инспекторат дека е прекршен законот, во тој случај апсолутно ќе започнеме постапки за одземање на лиценци, бидејќи ова е недозволиво однесување, имајќи во предвид дека во ниту еден момент немало проблем со обезбедување на нафтени деривати. Председателот на регулаторната комисија оценува дека во вакви услови очекувано е да се зголеми цената на моторните горива, зашто одлука ќе се донесе в понеделник, но не можеше да каже за колку ќе биде поскапувањето. Од Државниот инспекторат информираа дека направиле контрола на дел од бензинските пумпи, затоа што добили информации дека некои од нив го ограничуваат износот на максимум 1000 денари за набавка на гориво, со сомневање дека се чека по висока цена за да се направи поголема заработувачка. Војната криза во Украина предизвика драстичен пораст на цената на нафтата на светските берзи. Од друга страна, поскапувањето на моторните горива во Македонија е континуирано во последните 2,5 месеци. За сега од владата нема најава дали ќе се намалат акцизите и другите давачки што се вклучени во цената на дизелот и бензините за да се намали ценовниот притисок врз џебот на крајните потрошувачи. Представници на граѓанската иницијатива за заштита на животната средина во Кочани во изминатите денови организираат блокада со возила пред влезот на компанијата Paper Mill. На тој начин ги продолжуваат секојдневните двочасовни протести за да го свртат вниманието на пошироката јавност поради бавното решавање на проблемот со загадувањето на воздухот, а за што меѓу причинителите ја посочуваат фабриката за хартија. Рекоа дека, иако во изминатите три недели секојдневно протестираат пред влезот на Paper Mill, надлежните не се обзираат на нивните барања, поради што протестите ги прошируваат и на делот од булеварот Тодосија Паунов, што води кон фабриката. При тоа упатија и повик до граѓаните да им се придружат в сабота напладне на протестот под мотото Кочани сака чист воздух, придружи се и ти. Пато се блокира ради загадувањето што го прави Paper Mill. Значи, има една група граѓани кои што пратат цело време што се дешава и параметрите на загадување у Кочани, ти сега ми се жител, може да видиш што се дешава и какви облаци има на момент. Ја, јас да живеам на 2 км тука, кај мене се помалку осетја, што да кажам за луѓето те тука што живеат у оваа околина, што се највеќе на удар. Плюс тоа имаше проблеми со отпадните води што излават од фабриката, па првенствено да се градат филтри. Значи, водни филтри, за да нема загадување и да се премине на метан. Сите граѓани кои што се, на кои што Кочани леже на срце, на кои што сакат нивните деца да живеат у здрави и чиста средина, ќе дојдат. Ќе завраат на сите било кои поделови што не разделот, дали партиски, дали верски, дали генератски, било кој да дојдат да поддржат. На блокадата што ја организира граѓанската иницијатива за чист воздух, беше нагласено дека откако пред неколку дена Paper Mill го прекина производството поради реконструкција, параметрите што се јавно достапни покажуваат драстично намалување на загаденоста на воздухот во Кочани. Поради тоа, граѓаните бараат надлежните институции да преземат конкретни мерки за заштита на здравето на над 40.000 жители. Сообраќајните служби во полициските станици во источниот регион во четвртокот спровеле засилени контроли, при што се санкционирало непочитувањето на прописите, главно за управување возила со брзина над законски пропишаната.
За неколку часа казнети се 56 возачи во целиот источен регион, од нив 17 во Кочани, а тројца во Виница. Возачите против кои се изречени казните во најголем број управувале возило со брзина од над 30 км на час повеќе од дозволеното, и тоа главно на отворен пат, а во неколку случаи имало регистрирани прекршоци и во населени места. Од Министерството за внатрешни работи потврдуваат дека истовремено со возачите на автомобили и тешки товарни возила правеле контроли и на мотоциклистите. Санкционирани се и 30 возачи за други видови прекршоци, од кои 12 за управување возило без возачка дозвола, еден за техничко неисправно возило, по тројца за нерегистрирано возило и управување под дејство на алкохол, тројца за некористење сигурносен појас, како и 6 возачи за непрописно паркирање. Непочитувањето на законските прописи и управувањето под дејство на алкохол беше една од причините за сообраќајна незгода што се случи во четвртокот околу 19 часот на булеварот Тодосија Пунов во Кочани. При тоа автомобил марка Ford со кочански регистерски таблички удрил во бетонската жардиниера кај полициската станица. При тоа, поради повреди на едно од лицата што било во возилото, е повикана и итна медицинска помош. Од полицијата информираа дека засилените акциски контроли ќе продолжат и во наредните денови, поради што е упатен апел до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи и заеднички да придонесат за побезбедни патишта и улици. Подготовките за предстојните пролетни земјоделски седбени активности во Општина Зрновци ќе продолжат со расчистување на каналите за наводнување, како и на пристапните полски патишта. Од локалната самоуправа упатија писмено известување до местното население дека во соработка со водостопанската подружница Брегалница од Кочани, од понеделник ќе се работи на кастрење и расчистување на повеќе земјени канали во полскиот регион. Според планот, работниците ќе бидат ангажирани на оспособување на Пиливорска вада, Дарсокак, Бабарија вада, Морашка вада, вадата покрај Штипски пат и вадата за наводнување во местноста Убаво поле. Од Општина Зрновци информираат дека во соработка со комуналното предпријатие Водна кула ќе се направи кастрење и расчистување на гранките покрај полските патишта кај споменатите вади, како и во околината на Лесковски пат, пошто ќе следи и нивно машинско уредување. За таа цел сите собственици на земјоделски површини кои што граничат со споменатите вади и полски патишта, а кои што имаат засадено дрвја, доколку се во можност треба да направат нивно кастрење за да ја олеснат работата на ангажираните работници. Првенството во втората фудбалска лига Исток продолжува викендов со одигрување на редовното 18-то коло. Второлигашите од Кочани и Виница ќе бидат домакини, поради што очекуваат поволна резултатска завршница. На стадионот Никола Мантов, Осогово ќе се сретне со тимот на Кожув од Гевгелија, кој е еден од директните конкуренти во борбата за обстанок во второлигашкото друштво. Поминато неделниот успех на гостувањето во Штип против Пехчево, жолто-сините се со зголемени амбиции и од оваа средба да извлечат максимум, односно да ги задржат трите бода, со што би направиле значајна предност пред Гевгеличани и другите екипи кои се во трка за задржување на средината на табелата. Сепак, предноста на домашниот терен за Осогово не значи дека работата однапред е завршена, туку ќе треба мудро и со борбеност да се надигра противникот за да се реализира зацртаната цел. Во моментот Осогово има 22 бода и се наоѓа на петата позиција, додека Кожув со 21 бод е едно место подолу. Во Виница пак ќе се одигра соседското дерби меѓу Слога и Каменица Саса, со што надпреварот предизвикува интерес сам по себе, но и поради крајниот резултат од кој ќе се расчистат дилемите околу на тамошниот расплет на редоследот на табелата. Домашната екипа во минатото коло играше нерешено на гостувањето во Гевгелија, поради што сега ја гледа шансата за враќање на пропуштеното од таа средба. Каменичани пак на домашен терен загубија од предпоследното и веќе отпишано братство, со што на симпатизерите им приредија непријатно изненадување, а управата го замени шефот на стручниот штаб и на негово место го повика Крсте Крстев, кој предходно беше во таборот на Виничани. Слога со 36 бода го дели првото место со Прилепска победа, додека Каменица Саса со 34 бода, колку што има и Беласица, е на четвртата позиција.
надпреварите од 80-тото коло се играат в сабота со почеток од 14 часот.